Метео Велес. Метео Велес, недела, 11 август 2024 година. Црвен метео аларм во поголемиот дел од Балканот, а во Македонија портокало. И сите се бунат, е, зошто во Македонија портокало, а горе нагоре е црвен? Па нагоре по на северот луѓето не можат да издржат со повисоки температури. Значи, 40 степени таму е црвен метео аларм, а кај нас треба да биде 42, 3 степена, па да дојде до црвен метео аларм за август. И не игра никаква улога, да ви објаснам. Горе, да речеме, во сите балкански земји пошироко, нема никакво ослободување на луѓето од работа затоа што бил црвен метео аларм или портокало. Сите си одат на работа, без разлика дали е црвен или портокалов метео аларм. А кај нас има ослободување со препораки, макар да не разбираат газдите од препораки, треба или тоа да се озакони, или со наредба да се ослободуваат трудниците, сите оние хронично тешко болните и лицата над 60 години да се ослободуваат од работа. Тоа ќе се случи во следните два-три дена во Македонија. Портокалова фаза, температурите помеѓу 39, 40 и 41 степен, но можно на моменти да се искачат и 42 степени. Значи, жешко, жешко и од небото, а доле пеплосано. Пожари, се разбира дека ќе има и понатаму. Од среда попладне, четврток, петок има промена на временската состојба, но за тоа подетално во следните метео објави. Метео Велес.